В обирањето на трет мандат, Владимир Талевски и ДПМНЕ, замислете, во својата програма го ставија и образованието, ке го развивале, унапредувале, осовременувале. Дека сето тоа е празно слово на хартија, најдобро говори, нивното 8 годишно владење, кога образованието го паднаа на колена. Кога сметките на училиштата, поради милионски долгови, за грејење, струја, вода, превоз, беа блокирани, а професорите немаа основни реквизити за работа. Кога учениците седеа со палта во незатоплени училници, додека пак непотизмот и партиските вработувања на несоодветни кадри царуваа, од сето тоа најмногу штета имаа учениците. Почитувани од ДПМНЕ, 8 години се мајтапевте со образованието. Сега граѓаните повеќе не ви веруваат.